Пристигна серверот со 10 станици за полнење на терминалите за вчитување од печатоци од прсти со податоци од гласачите, кој ќе биде поврзан со главниот сервер на Државната изборна комисија и ќе се користи на предстојните локални избори во октомври. Председателот на комисијата Александар Даштевски информираше дека серверот е пристигнат една недела пред време, за да може да се тестира и додаде дека ако серверот добро работи, тогаш комисијата ќе се подготви за едукација на председателите на избирачките одбори и за замениците на председателите на избирачките одбори и ќе се стави во функција целата операција. Веќе серверот пристигна една недела пред време и може да се почне со работа, односно со полнење на овие што се за обуки, а со следната пратка и со полнење и на другите терминали, во зависност од заклучување на избирачкиот писок, кој треба ние да го заклучиме на 24-ти. За престојните локални избори има поднесено вкупно 297 листи за кандидати за градоначалници низ државата и 546 листи на кандидати за членови на советите во сите општини низ државата и град Скопје. Најмногу кандидати за градоначалници се пријавиле за Скопје, вкупно 12. Од скопските градски и приградски општини најмногу кандидати се пријавени за општина Центар 7, додека за Карпош, Кисела Вода, Ѓорче Петров и Шутор Изари со 6 кандидати, а најмалку има во општините Бутел и Сопиште со по 2 кандидати. На локално ниво за Струга и Тетово ќе се тркаат 7 кандидати, Охрид со 3 кандидати, а во 25 општини има само по 2 кандидати. Тие веќе доставија барања до основните судови за проверка за исполнување на условите од изборниот законник. Се работи за услов предвиден во член 7 од изборниот законник, кој вели дека кандидат не може да биде лица кое е осудено на правосилна казна затвор во трајање од најмалку 6 месеци, која што се уште не е започната, или која што е на ефективно извршување на законска казна. На локалните избори закажани за 17 октомври, првпат во земјата ќе се применат системи терминали за вчитување на отисоци од прсти за идентификација на гласачите. За таа цел Државната изборна комисија склучи договор со германската компанија Dermalog, која треба да го достави системот и терминалите, како и да овозможи нивно одржување. Првите 200 терминали веќе пристигнаа во земјата, а денеска стаса и серверот.